Вдиши, издиши. И повторно пак. И пак. Животот опишан преку алвеолите во белите дробови. Очукување на едно срце продира ни животниот спектар. Таа величественост, крунисана со воздишка, не уживува во нашето битие. Живееме, дишеме и чувствуваме со онаа надмок на едно совршенство, емоцијата. Чекориме поехото од нејзиниот глас во нашите гради. Зарем чувството не е најголемото богатство во нашето живење? Мисла, родена од нашето знаење. Мисла, родена од нашата психа. Психа, која го одржува овој наш живот жив. Или го умира постепено во темнината на постоењето. И учиме. Во секој миг, во секоја воздишка, во секој изуден чекор. И во крикот од еден плач, и во солзата од една болка. И во трепетот на среќата, и во магијата на насмевката. Ја учиме секоја лекција која животот треба да не научи. Кога твоите раце ја допрат земјата, твоето срце прескокнува очукувања и токму кога мислиш дека градите не ти се полнат со воздух, продолжуваш да живееш. Може би најтешките лекции се оние на очукуваните, длабоко искоренати од мрачноста на мокотрпната болка. Токму тие се патот до вистинските вредности на животот. Сите ние трагаме по среќа, по успех. Успехот е училишната скала, која искачувајќи ја го возвишуваме нашиот ум. Ја будиме свеста и го учиме нашиот мозок. Но кој ќе го научи нашето срце? Обштеството, улицата, луѓето, животот. И на крајот од денот посакуваш спокоен сон. Спокојство чиј создател си ти, сон чии размери го трошат твојот труд до неговото реализирање. Тогаш би биле успешни. Би биле гордост на собственото јас. Но нашето срце се храни со љубов. Па што е вистинската смисла на животот? Топол дом и нежна преградка. Насмевка и добар збор. Сега имам одговор на прашањето што сакам да бидам кога ќе пораснам. Сакам да бидам среќен. Ви благодарам.